Главни улоги во вечерашниот магазин: Сталоне Шварценегер, Джеки Чен, Роберт Родригес, Харисон Форд, браќата Коен, Джуд Ло и лудите браќа или поточно братот и сестрата Вачовски. Добро вечер и добре дојдовте во 461-то издание на филмскиот магазин на ТВ Телма Филмополис. Ги видовте толкувачите на главните роли вечерва, па затоа време е да почнеме. На стартот, долго очекуваниот тандемски филм на вечните акциони херои од изминатите 3 декади, Силвестр Сталоне и Арнолд Шварценегер. План за бегство конечно ги стави во еден ист филм, иако претходно играа и во двата дела на Expendables, но токму овој филм е она вистинското. Сепак пред да ви го представиме План за бегство, ќе направиме вовед кој многумина ќе ги зачуди. Имено Слај Сталоне деновиве е актуелен со изложба на слики и тоа во Русија. Стартуваме, ова е Филмополис 461. Добре дојдовте. Холивудската акционат звезда Силвестр Сталоне деновиве го покажува и своето поинакво лице. Имено во Санкт Петербург во моментов е актуелна неговата изложба на слики, со која актерот прославува 40 години од неговата уметничка дејност на полето на сликарството. I make movies, the idea of the single artist alone with the canvas to me is the real truest form of communication. I thought it would be interesting to try to paint what the characters in movies were thinking. For example, it started out very early on when I had no idea how to paint Rocky or to write Rocky. And then I painted a picture, and the picture started to give me ideas and inspiration. What that means is the visual image automatically started to inspire me to go into the verbal image for writing. So all the arts are linked. One helps the other, helps the other. So I try to combine in my painting cinematic feeling, emotional feeling, and sometimes actually writing on the painting to combine all the different elements of communication. Околу 1000 посетители беа присутни на отворањето на изложбата на Сталоне во Рускиот музеј во Санкт Петербург, чиј директор Владимир Гусиев доби отворени критики зошто и дозволил на една холивудска звезда да изложува меѓу великаните на руската уметност. Достойно Русского музея живопись, хорошая, серьезная, не дилетантская, не любительская, виден и автор, их виден живописец, современный живописец 20-21 века. Виден човек, его натура, его темперамент. Сталоне изложува 30 слики кои публиката ќе може да ги види до крајот на месецов. Some friends, you're gonna need them. Back away. Who were you before you came in here? I break out of prisons for a living. You don't look that smart. You don't either. The people who paid for you to be here want you here forever. Ray's gone off the grid. Where is he? This is the shadow world. Code name the tomb. Phrase anywhere, it's here. Where is here? I don't know. This was a setup. Somebody wanted to bury me. You have a choice. You can die in here, or you can get out and punish who put you here. I'm gonna find out who, and I'm gonna find out why. По личната приказна на Сталоне се префрламе на неговата се уште активна сторија на големото платно. Со декади тие се надпреварува чиј филм ќе заработи повеќе на бокс офисот, низ наслови како Роки, Терминатор, Рамбо, Конан. Пред неколку години тие конечно се појавија во еден заеднички проект со уште неколку мега звезди, се работи за The Expendables кој доживеа и продолжение. Но филмот во кој тие на вистински начин ги издржуваат силите е актуелниот План за бегство, во кој Силвестр Сталоне и Арнолд Шварценегер имаат подеднаква минутажа на екранот, бидејќи се неодолив акционен тандем кој со години го развиваше жанрот на сопствен начин. Relax. Pretend.
This is a movie that has been a long time in coming. It's finally puts Arnold and I together as equals in a film trying to escape from the most horrendously futuristic prison there is that no one has ever escaped from. And the odd thing is, I'm the one who built it, and now I'm incarcerated in it, and there's no way I can get out without him. So it's the trials and tribulations and the thought and the cloak and daggerism of how we become friends and unite to get out of this hell. По напуштањето на канцеларијата, гувернер на Калифорнија, каде престојуваше дури 8 години, ова е втор филм за Шварценегер. Иако се партнери во филмот, Сталоне и Шварценегер имаат една сцена во која се борат за да докажат пред чуварот дека се противници. Прашани зошто чекале толку долго да се играат на големото платно, тие велат. 2, 1. Done. Well, we wish to know that because for decades people have tried to bring us together in a movie, and but the scripts were terrible, the ideas were terrible. I mean, one time it was like us being in drag, undercover. Then it was like us Bickering turning from neighbors. Then it was us turning from human beings to animals and all kinds of weird stuff that they came up with. So we always said no, no, no. And now all of a sudden here was this script, this perfect buddy movie script, where you can bring two action heroes together. And Sly actually got the script, and then he told me about it and invited me in to the movie. I need a diversion. Okay. You hit like a vegetarian. That was good. What's he up to? They're planning an escape. Lockdown procedure engaged. Drag the rats back to their cages. If I don't get out, I kill you. Fair enough. Your time is up! You tell whoever put me here, I'm gonna burn this place to the ground. Магазинот го продолжуваме онака како што го започнавме со акциониот жанр. Синоним за него, барем кога станува збор за боричките вештини од истокот, секако е Джеки Чен, актерот кој на 60 годишна возраст ги снима своите сцени без каскадерски замени. Кинески зодијак е неговиот актуелен наслов кој предизвика интерес, што по неговото гледање се случили неколку интересни работи за кои ќе да знаете набрзо. Последниот блок простори за лошото холивудско дете Роберт Родригес, кој за мали пари на едно место собра еден куп звезди во продолжението насловено Мачета убива. Акција. I can kick your ass without leaving this couch. Show me. Джеки Чен искрено се надева дека неговите кунг-фу комедии, исполнети со каскадерски вратоломи, се уште можат да го обединат светот. А доколку не успеат во тоа, тогаш тој се надева барем дека неговата матична земја Кина и државата во која направи фантастична кариера, Соединетите Американски држави, и понатаму успешно ќе соработуваат на секаков план. There are only 4 in the world. We need a peace movie. We need everything. It's not negative. It's positive things. Yeah. Кинески зодијак е насловот на новиот, кој знае кој поред филм на мајсторот Джеки Чен, кој го напиша, го режираше и секако ја толкува главната роља во него. Филмот раскажува вистинска приказна за тим кој се обидува да украде 12 бронзени статуи од една кинеска палата во 1860 година. Интересно, откако се појави филмот, Франсоа Пино, еден од главните во компанијата Гучи, реши да врати 2 од статуите во Кина, со што нивната матична држава сега има 7 од 12 украдени бронзи пред век и половина. S C U M B A G. Како куриозитет поврзан со филмот Кинески зодијак, на одјавната шпица на филмот може да се видат некои од најдобрите каскадерски вратоломи на Джеки Чен,
кој на некој начин се е пресек на неговата богата филмска кариера. The end, you see all the editing is my son do it for me, and also he sing the song. Suppose it's for me the 60 years birthday is a present. Yeah, it's not like okay, that's my end of the movie. That's my the end of the action film. It's just coincidence. We need you, Machete. There's a revolutionary south of the border. He's got a missile aimed at Washington. Noah had his arc. I got mine. Machete, go kick some ass. А со буџет од само 20 милиони долари, откачениот мексиканско-американски режисер Роберт Родригес го сними можеби највозбудливиот годинешен акционен филм Мачете убива, во кој играат еден куп холивудски имиња како Мел Гибсон, Чарли Шин, но тука си и Лејди Гага и Софија Вергара. И покрај малкуте пари, тој дал се од себе за да добие квалитетен продукт и според многумина успева во тоа. They really, what happens is what I can offer is I don't have a lot of money, we don't have a lot of time, but that's nice for the actor. It's like you're only going to be here a couple of days. Mel Gibson was 3 days, Lady Gaga and Charlie were 1 day, Sophia was 2 days. You're going to come play a part you never get to play. You're going to be very iconic. You're going to be able to have your own poster because you're going to be so memorable. They can't say no to that. I mean, it's so fun. Yeah, it's so fun and it's exciting. And You can't beat my army of super soldiers. Bring me my double Ds. Fuck her up, lover boy! You've seen my face. Muy bien indeed. За добрите познавачи на филмографијата на 45 годишниот Роберт Родригес, Мачете убива е продолжение на Мачете од 2007 година, во кој омилениот актер на режисерот Дени Трехо продолжува онаму каде што застана во првиот дел. Антихеројот Мачете овој пат му се спротивставува лично на председателот на САД, игран од Чарли Шин. Интересно, покрај Трехо, друга препознатлива актерка која игра и во дузина претходни остварувања на Родригес е колумбиската актерка Алекса Вега, која ја паметиме уште од првите филмови на режисерот како Деца шпиони. Let's do this. You can't beat me. Because I know your every move. Nobody knows Machete. Machete kills. Damn, you're good. По акционите излети се враќаме во зоната на квалитетните остварувања зад кои стојат ветерани во филмската уметност. Браќата Коен деновиве своето ново остварување Левин Дејвис го донесоа и во Европа. По премиерата во Кан сега има можност да го види и пошироката европска публика. Харисон Форд и Бен Кингсли пак ги здружија силите во една авантура насловена Играта на Ендер, која за среќа деновиве можеме да ја видиме и во нашите кина. Одиме, ова се новите остварувања на секогаш провокативните браќа Коен и оскаровците на цена Харисон Форд и Бен Кингсли. If I had wings like Noah's dove, I'd fly the river. Explain the cat. What's its name? I don't know. It's the Gorkhein's cat. It slipped out and I don't have the key. My honey, fare thee well. По светската премиера на последното издание на Канскиот филмски фестивал, најновото остварување на браќата Коен, Интимноста на Левин Дејвис, ја доживеа и официјалната европска кинопремиера во Лондон, каде на црвениот килим покрај братскиот тандем се појавија дели од главните протагонисти во филмот Оскар Ајзак и Кери Малиген, а тука беше и стариот пријател на Коеновци Џон Гудмен, кој оствари маестрални роли во нивните филмови како Бартон Финк и култниот Биг Лебовски.
What'd you say you played? Folk songs. Folk songs. Solo act? No, I had a partner. Threw himself off the George Washington Bridge. George Washington Bridge? You throw yourself off the Brooklyn Bridge, traditionally. George Washington Bridge. Who does that? Yeah, about 15 years. We did a radio play about 10 years ago. And how is it to be back working with them? It's wonderful. It's like going home again. And why are they so revered? Why do you enjoy working with them? Because they write so well, they direct so well, they just make the set wonderful. It's a great place to work. Новиот филм на Коеновци раскажува за талентираниот пеач и текстописец Левин Дејвис, кој се обидува да привлече внимание по самоубиството на неговиот партнер, за неговата кариера да тргне по нагорна линија. Во филмот, како и секогаш, можеме да уживаме во различните автентични решенија на Итан и Джоел Коен, по кои тие станаа препознатлив жанр сам по себе. Life ain't worth living without the one you love. Fare thee well, my honey, fare thee well. I'm interested in gigging here. Okay, let's hear something. You don't want to hear the record? Why should I? You're here. Play me something. Play me something from inside Llewyn Davis. Fare thee well. Okay. You will be the one to save mankind. Unless we act now, Earth will be annihilated. We're out of time. He's not ready. You're never ready. Деновиве уште два ветерана актуелни на филмското платно. Харисон Форд и Бен Кингсли играат во возбудливата SF авантура Играта на Ендер, која може да се види и во домашните киносали. I find it hard to respect someone just because they outrank me, sir. Puts you in a difficult position, doesn't it? Yes, sir. You don't like taking orders from Bonzo. No, sir. Perhaps you'd prefer to give them yourself. Sir. How'd you like to lead your own army? Играта на Ендер е акционен научно-фантастичен филм базиран врз истоимениот роман на писателот Орсон Скот Карт. Действието се случува на земјата во иднината. Романот ни го представува загрозеното човештво по два конфликта на никаквеци, инсектициден вонземјански вид. Во подготовката за третата поред инвазија, децата, вклучувајќи го и главниот протагонист Ендер Вигин, тренираат многу тешки игри, вклучувајќи и бестежински, во кои командантите го идентификуваат тактичкиот гений Ендер. I think a lot of people will draw all sorts of things from this film because it has so many layers. It's a very rich experience, and people will have a lot to talk about at the end of the film, as well as being hugely entertained. It's a very intelligent film too. Покрај Харисон Форд и Бен Кингсли во главните роли во Играта на Ендер настапуваат и Виола Дејвис, Ејжа Батерфилд, Хајли Стенфилд и Абигейл Бреслин. Филмот деновиве е еден од попопуларните низ светските кинохрамови. Проверете зошто. When the enemy first invaded, we were not ready. Millions of innocent lives were lost. That must never be allowed to happen again. We threw everything we had at the invaders. And in the midst of that decisive battle, a legendary hero emerged. Let the courage of Mazer Rackham be your inspiration. Во вечерашниот магазин минути за европскиот филм како фина противтежа на досега виденото. И додека нашите филмски работници се испокараа околу кандидирањето на македонски представник за предстојните Оскари, белгијците немаат таков проблем. Нивните филмови ги задоволуваат критериумите и по хоризонтала и по вертикала, а годинава таков е случајот со Broken Circle Breakdown, кој ќе представува оваа европска земја на Оскарите. Британскиот филм Дом Хемингвеј пак нема такви амбиции, но барем публиката оди во кино во голем број и ужива во него. Последните минути европски филм во Филмополис. Wat ik al heel mijn leven van bezeten ben, dat is van Amerika. Van waar dat je ook zijt, je komt daartoe, je kunt gewoon opnieuw beginnen. Dat is een land van dromers. Hi, cowboy.
Режисерот Феликс Ван Гренинген има многу причини да биде среќен, не само што неговиот филм Broken Circle Breakdown беше испофален на фестивалите од критичарите, закитувајќи се и со неколку награди, туку тој беше избран за официјален белгиски представник на престојните Оскари. I'm very excited. I really want to win the Oscar. So we're going to try everything we can to do that. Филмот на амбициозниот белгиски режисер е адаптација на драмскиот текст на Јохан Хилденберг, кој толкува една од ролите во филмот. Во него се раскажува за еден неконвенционален пар или CDD и како тие се справуваат со болеста на нивната млада ќерка. Приказната не е раскажана праволиниски, туку скока напред и назад во времето, прикажувајќи различни нивоа на односи во семејството. Токму ваквиот начин на снимање на овој филм му донесе голем успех како кај критичарите, така и кај публиката. Главните улоги во филмот ги толкуваат Верле Бетенс и споменатиот Јохан Хилденбург. Дали белгискиот филм Broken Circle Breakdown ќе добие Оскар на 2 март следната година, останува да видиме. I could have ratted. I kept my mouth shut. All that time in prison, where did that get you? 12 years. I kept my mouth shut. I could have ratted. Could have ratted. Not Dom Hemingway. Dom Hemingway is free! Dom Hemingway is free! Mr. Fontaine. You hunt, Dom. Only use a gun to hold up a place, or threaten someone, or rob them, or pistol whip them. But no hunting. Уште еден европски филм, деновиве актуелен во кината, се работи за новото остварување на актерите Джуд Лоу и Ричард И. Грант, кои на премиерата во Лондон го представија Дом Хемингвеј, кој го напише и режираше Ричард Шепард. Дом Хемингвеј, улога на Лоу, е класична градска приказна за истоимениот криминалец, кој по 12 години поминати во затвор, не по негова вина, се обидува да ги наплати старите долгови во соработка со стариот другар улога на Грант. Ваквите британски жанровски остварувања се типични за режисер како Гај Ричи, но и Шепард добро се снаоѓа. I do owe you, Don. This is your present, plus interest. Fantastic. Dom, can you wake up? Are you sleeping? Where is the money? The money. Didn't really base him on anyone. I sort of just wanted to create a character that was larger than life, was obnoxious, abrasive, and yet somehow you couldn't help loving him. And the idea really was, how can we bring an audience along with a character who is a great deal of fun to be with, but also you want to keep at arm's length. Money. More money. That was my money you took! Dad? You've got to be kidding me. Jesus Christ. Dom, you've got to get control of yourself. I ain't bearing your body out here. Too old. No, I didn't bring the right shoes. I want to make up for lost time, that's why I'm here. And my grandson. You can't make up for 12 years in 3 days, Dom. Well, I tried. You got a noble chin. Well, you have very noble breasts. I'm just stating what I'm stating. Stop stating what you're stating. I'll state what I want to state in whatever state I want to. State it again, I'll knock your teeth out. Knock my teeth out. I'll cut your ear off. I'm a peasant at heart, a petty serf with nice hair and a strong liver. And that is how you open a safe. You right did it! You lost your bloody hand. Why do you think I'm wearing this black glove all the time? I thought it was a fashion statement or something. Fashion statement. И на самиот крај од вечерашниот Филмополис 461 простор за парот Вачовски, порано познат како браќата Вачовски, но откако Лери го смени полот и стана Лана, сега Инди си доби сестра, можеби нешто што одсекогаш го посакувал. Шегата настрана, се работи за одлични филмаџи кои ги потпишаа трилогијата Матрикс, како и минатогодишниот хит Атлас на облаците. Деновиве жестоко го подготвуваат новото SF Чедо насловено Растечкиот Јупитер, кое следното лето се
очекува да биде вистинско откровение. Ве оставам во друштво на двојецот Вачовски, закажувајќи ви повторна средба следниот понеделник во истиот термин. Чао, чао! Тандемот Вачовски се надеваат дека повторно ќе изненадат публиката со своето ново остварување Растичкиот Јупитер, кој на големото платно го подготвуваат за следното лето. По успехот со трилогијата Матрикс, но и прекрасниот Атлас на облаците од минатата година, Вачовски подготвуваат уште еден есев хит во кој главните улоги ги толкуваат Ченинг Татум и Мила Кунис. It's science fiction, space opera. It's very... It has a lot of things from a lot of genres that we love. It's got a lot of original action. It's got a lot of romance. Mila and Channing are amazing in it. The English actors are incredible. По Speed Racer и Cloud Atlas, ова е трет есев филм во неколку години за парот Вачовски. По него тие велат дека ќе направат мала пауза. Инаку запрашани дали монтажата на новиот филм е потешка од онаа во Атлас на облаците, тие велат. It's easier to edit. You know, that was a really complex film structurally. So we're getting through it pretty quickly, but the visual effects are also way more complicated. So it has its pluses and minuses. We seem not to be very good at making small things. We keep saying, like, let's go make a small movie, but then they always end up being enormously complex. I think it's also because we just don't like making films that are similar to other films. We want to somehow always find something that is different or that no one's tried. Според Енди и Лана Вачовски, Растичкиот Јупитер е речиси готов во монтажата и специјалните ефекти и очекуваат следното лето 2014 да биде вистински хит на киноблагајните ширум светот. Познавајќи ја нивната фантазија, ништо чудно. До тогаш ќе уживаме во Атлас на облаците, кои по неколку гледања едноставно не збоктисува. Written in 1849 by a dying lawyer during a voyage from a Pacific isle to San Francisco. Half the book is missing. It's completely killing me. A half-finished book is, after all, a half-finished love affair. What are you reading? Old letters. Why do you keep reading them? I don't know. Just trying to understand why we keep making the same mistakes over and over. Our lives and our choices, each encounter. Louisa Ray, Spyglass Magazine. Right. Suggests a new potential direction. That's it. The music from my dream. I call it the Cloud Atlas Sextet. At home. Movements I wrote imagining us meeting again and again in different lives, in different ages. What are you doing in here? We cross and recross our old tracks like figure skaters. The love of my life, what had happened to her? I can't explain it. But I knew when I opened that door... I heard it in a dream. I was in a nightmarish cafe. Blaring bright lights. Underground and no way out. And the waitresses, they all had the same face. Welcome to Pop Songs. No reason to hide. I know you are Sonmi 451. Yesterday, my life was headed in one direction. Today, it is headed in another. You ever think the universe was against you? Where's our money? The law says. Law! Fear, belief, love, phenomena that determine the course of our lives. These forces begin long before we are born and continue after we perish. Our lives are not our own. We are bound to others, past and present. And by each crime and every kindness,
rebirth our future. I have begun to fear I may never hold my beloved Tilda in my arms again. The problem you create is a political one. Yesterday, I believed I would never have done what I did today. I feel like something important has happened to me. Is this possible? I just met her, and yet I have fallen in love with Louisa Ray. Saving me twice, Lou. You fall, I'll catch you. There is a natural order to this world, and those who try to upend it do not fare well.